Јас прво сакам да го изразам моето задоволство денеска што сме во работна посета на неколку полициски станици, полициски одделенија, канцеларии во овој регион и со посетата на полициската станица од општа надлежност во Кавадарци практично заокружуваме денеска една плодна, успешна работна агенда. Разговаравме со градоначалникот, со Советот за превенција, со колегите од полициската канцеларија во општина Градско. Разговаравме исто така со градоначалникот и со Советот на општина Демир Капија и денеска сме тука генерално за проблемите кои што се со безбедноста, за заедничко делување во превенирање на состојбите, зајакнењето на свеста, разговор со граѓаните за партнерството помеѓу општините и македонската полиција, помеѓу граѓаните и македонската полиција, се со цел да ја подигнеме таа јавна свест дека безбедноста не е само Министерството за внатрешни работи, туку безбедноста сме сите ние. И колку појако, посилно ќе биде тоа партнерство помеѓу граѓаните и полицијата, толку ќе биде подобро за сите нас. Исто така, колегите ме брифира и во делот на состојбите на подрачјето на секторот за внатрешни работи во Велес, во кој што спаѓа и полициската станица во Кавадарци, за одбележување што криминалитетот бележи опаѓање за разлика од 2018 година. Тоа беше една од подобрите години во последните 5 години, меѓутоа 2019 имаме уште намалување на криминалитетот. А исто така имаме зголемување на ефикасноста во работењето, значи откривачката дејност. Сето тоа ни дава уште поголем мотив сите заедно да работиме стратешки кон унапредувањето на безбедноста и на намалувањето на криминалитетот, на нарушителите на јавниот ред и мир, посебно во делот на сообраќајот, значи сите тие сегменти бележат подобрување во работењето. Понатаму, за мене, како министер, е многу важно тоа партнерство помеѓу општините да биде силно и да биде видливо пред граѓаните. И токму заради тоа што сакам да се заблагодарам и на градоначалникот Митко Јанчев и на бизнис секторот од Кавадарци, кои што еве втор пат донираат за Министерството за внатрешни работи, за полициската станица во Кавадарци. Тоа се две возила Шкода Рапид, кои што ќе се користат за секојдневното работење на полициската станица. Тоа е од исклучителна важност да имаме и поголема ефикасност, поголема видливост пред граѓаните во Кавадарци, поголема ефикасност во справување со одредени состојби кои што ги имаме. Сето тоа создава услови за подобро работење и утоа и мотивација за полициските службеници. Така да, остануваме посветени до крај да го јакнеме партнерството помеѓу граѓаните и македонската полиција. Остануваме посветени максимални напори да направиме македонската полиција да биде пријател со граѓаните, да биде нивен заштитник. Тоа е наша цел и навистина ме радуваат податоците кои што го докажуваат она што го работиме во изминатите години. Така, уште еднаш искажувам благодарност и очекувам дека таа наша соработка ќе продолжи во иднина.